Почитувани, на денешниот прес сакаме да реагираме на грубото кршење на изборниот законик од страна на ВМРО-ДПМНЕ, кое се применува во континуитет. Во текот на вчерашниот ден, бесрамно и без страф од никого, среде бел ден, беа злоупотребени средствата на јавните претпријатија, во случајот на АД Елем, кое е во државна сопственост. Имено со комбиња на Електрани на Македонија дистрибуиран е пропаганден материјал во големи количини на оваа партија. Ова е документовано, ќе го приложиме до институциите. Јавно прашуваме, дали Елем само дистрибуирало или ги печатело овие пропагандни материјали на ВМРО-ДПМНЕ? Само да потсетиме дека на овој начин е прекршен членот 8а од изборниот законик, кој забранува да се располага со буџетски средства, како и со средствата на јавните претпријатија. А во случајот, злоупотребени се превозните средства на ова претпријатие, а можеби и финансиските средства за набавка и печатење, за што треба одговор да даде истрагата. Бараме јавното обвинителство веднаш да поведе истрага за овој случај по основ на допрен глас и да поведе кривична постапка за прекршителите на законот согласно одредбите од изборниот законик, односно членот 178, каде што јасно е укажано дека за ова кривично се одговара согласно одредбите за кривичниот законик и постапката е итна. Доколку јавното обвинителство премолчи, ќе ги сметаме тоа дека е соучесништво. Ви благодариме.